ќе го представам, значи, како да кажам, Гоце Делчев Тодев, кој што го знае, да, кој што е од изборна единица 6, значи носител од партијата Моро ЦДУ во коалиција со достоинство. Христос воскрес за многу години, на сите верници од православна вероисповест им го честитам празникот, православни католици, и се она што во време на големиот верски празник се случува, е битно да се потенцира дека покрај останатото и предизборната кампања е таа што во Република Македонија во моментот е актуелна и се поклопија празниците и се она што се вика прослава, односно славење на овој верски празник е практично и момент и период за кој граѓаните на Република Македонија едноставно се свесни дека треба да го поминат овој временски период, да издржат уште неколку дена, за да може да го дочекаме 27.4. и конечно со завршување на гласањето да здивнат малци и граѓаните, од причина што наназад еден месец се случува предизборна кампања, предизборни ветувања, се случува да практично временски периоди во кои граѓаните се изнаслушаа многу нешта од сите политички партии, предпоставувам и од самите нас, колку што можеме толку излеговме пред граѓаните со нашите ставови, телевизиските камери кои успеа во некоја мерка да бидат практично професионални, помеѓу другото и АТВ, ќе напоменам тука Македонска телевизија и КИС телевизија, кои беа практично вклучени во нашето представување и презентирање на програмите и ни овозможија да дел од програмите, односно се она што се вика предизборно ветување, да им го презентираме на граѓаните. Јас само би продолжил во делот на моето излагање на ова прашање, а тоа е само би ве прашала само кратко. Зашо другите телевизии не се вклучија кон ваше представување? Значи многу ме интересира, затоа што нели сепак ние збориме за една демократија, во една демократска земја се наоѓаме, во која што треба едноставно сите оние кои што треба да бидат дел нели од таа политичка сцена идна, треба да бидат представени на сите граѓани на Република Македонија. Кој е вашиот став во врска со тоа? Па прашањето е комплексно, односно одговорот е уште покомплексен, а тоа е следно. Едноставно, денеска е тако временски период на функционирање воопшто на системот. Ако е капитализам, тоа подразбира и начин на водење на медиумите. Сите медиуми се приватни, освен државниот сервис, МТВ, кој според одредени закони ги работи програмските цели и начинот на презентирање на политичките партии, она како што е законот. Меѓутоа, приватните телевизии кои имаат посебен начин на функционирање, едноставно без вложување на парични средства, кои самите знаеме дека се такви како што се со тарифници, и тука нема лутење, меѓутоа нема ни демократија. Нема демократија затоа што и во дел од програмите на политиката која спроведува Моро ЦДУ во делот на предизборијето и воопшто во се она што се вика достоинство за Македонија, се залага и во случај на наше влегување во парламентот ќе се обидеме целосно да го измениме овој систем на начин на функционирање, на делот на презентирање, на работа, на функционирање, на предизборијата и обште на водење на работата на програмските работи во делот на телевизиите, и ќе овозможиме поголем пристап на медиумите до сите политички партии, без разлика дали тие се власт, опозиција, мали, големи, странски, така натака и така натака, се што се вика потреба да се испрезентира една политичка партија, ќе мора да имаме поголемо внимание и повеќе обраќање на граѓани. Добро, ај се малку околу синдикатот, сепак давам збор на господинот Гоце Делчев Тодев. Ме интересира тука синдикатот некако како да не постои во Република Македонија, односно постои, но колку функционира и како функционира, гледаме што се случува. Дали сметате дека синдикатот треба да биде независен или треба да биде под капа на влада? Мада, со оглед на
други, нели, како да ги кажам, држави, таму воопшто владата не се меша од синдикатот, тука е малку по-друга некако и атмосферата и амбиентот. А е ваш став околу ова ме интересија? Па со оглед на се она што се случува во делот на синдикалното движење и прашањето што ние ќе им порачаме на овие што 8 години владеат, мојата порака е да си одат. Доста име. Доволно. Значи сметате дека синдикатот не е дека е зависен? Не сметам јас, тоа го сметат сите граѓани на Република Македонија што мислат онака како што треба да мислат, а тоа е да она што се случуваше во изминатите 8 години, она мака што имаме поготово јас како главен генерален синдикален координатор и како особа кој активно се занимава со проблематиката синдикат, се она што неколку министри кои поминаа низ владата на Република Македонија од 2008 година и наваму, кој не дозволува развој на синдикалното движење, не дозволува да се она што е дадено, како што кажува решението, работа на синдикатот согласно Законот за работни односи и нивната индолентна состојба и однос према самите вработени, посебно во делот и сферата на безбедносните структури, а и према граѓаните кои работат од земјоделие, кои работат во индустријата, кои работат во фармација, стоматологија и така натака, значи кои воопшто работат во сите сфери во Република Македонија, значи се работи за 19 синдикални организации кои направиле синдикат, добиле решение, се во фаза на добивање на решение и воопшто генерално земено се многу поразлични од сето она што се работи во сферата на Сојузот на синдикати на Македонија. Сојуз на синдикати на Македонија кој со години практично е миленичен на минатата влада, на владата на СДС, а во моментов миленичен на актуелната влада, синдикат кој работи според диктатот на владетелите, на оние што ја водат Република Македонија, на државата и воопшто на граѓаните во моментов. Уште еднаш ќе ќе потенцирам. Доволно е на оваа влада и се она што го направија во изминатите 8 години, односно што не направија, да не кажам, скоро ништо. Има работи кои треба да им се одаде признание, треба да им се заблагодариме, треба да им кажеме благодариме на сето она што до сега го направивте, доволно име и одете си доволно од она што го правите, а не да бараат 63 мандати. Пазете која неблагодарна работа, односно барање поставуваат према граѓаните и она што во изминатите 20 дена, посебно во делот на кампањата за предвремени парламентарни избори, а и воопшто во изминатите 2 месеци се случува, почнувајќи од премиерот во моментов кој е премиер на Република Македонија Никола Груевски, и се што се работи околу него, односно се министри, практично министри во оставка или пак пратеници кои многу добро знаеме дека парламентот е распуштен, сите бараат 63 мандати и сите одат по сите можни места во Република Македонија, во сите градови и села, од сите граѓани молат за 63 пратеници. Значи, ова е неверојатна работа, 8 години да владеат, 8 години да владеат со Република Македонија и да не донесат во ова дередже и до ова дередже, до ова нешто што ни се случува во Република Македонија и повторно да бараат власт. Но сега, внимавајте, бараат абсолютна власт, односно бараат абсолютно мнозинство во парламентот, зашто едноставно на граѓаните, обраќајќи им се денеска, ќе им кажам многу внимателно да се најдат во ситуација на 27-ми, да внимаваат што прават, ни случајно да не погрешат, да не ја повторат грешката од минатото, да не донесуваат одлука и заокружување на коалиција со која ќе нанесат штета на Република Македонија, ќе донесат одлука со која ќе донесат во парламентот на Република Македонија некој анонимец, некоја особа која практично
ставен колку да пополни листа на владеачката гарнитура на коалицијата на ВМРО и како во изминатите 8 години да служат исклучиво за кревање на раце со два прста за да може да поминуваат законите, а во суштина немаат апсолутно никаква поврзаност со се она за што гласале и со се она за што со такви едни закони ќе донесат и состојба во Република Македонија полоша во однос на она што во моментов го имаме. Значи, може да се случи да во Република Македонија со доаѓање во ситуација да имаме 63 пратеника, да ја продлабочиме и однака огромната криза и проблем кој виси во Република Македонија, а пак ќе се навратам на делот на прашањето синдикат. Значи, синдикат во Република Македонија, да не се лажеме, и не постои. Постојат на хартија и постојат едноставно хартија во џеп на оние што ја водат државата со години и апсолутно преку сите работници. А знаеме дека најголем број на граѓани во Република Македонија се работници, работат и живеат од собствениот труд, и сето тоа апсолутната власт се наоѓа во ситуација да го злоупотребува и со постоечките закони кои се онакви како што се, а се катастрофални. Пазете, замислите, бараме да влеземе во Европска унија, немаме закон за синдикати. Сосема други закони регулираат материја за синдикат, а воопшто зборот синдикат и воопшто правото на работниците воопшто во Европа и во светот е право кое е неприкосновено и не може да се краде трудот на работникот. Не може еден работник да биде изложен на работа, да вложи од себе, да заработува за некој друг, да работи со својот собствен труд, да прави пари за некој поединец во оваа држава, тој да не биде платен, ве молам, а газдите апсолутно да си полнат джеповите, работникот оди пешки до работа, а газдите и собствениците веќе ги заменија автомобилите од 100 и 200 илјади евра со хеликоптери. Значи, поединци од овие газди, нивното движење низ републиката го заменија со движење во воздух, односно користат хеликоптери, алал да име, бидејќи работниците, бидејќи шетајки се сега со автобуси од митинг на митинг, за да му даат некаква поддршка, не затоа што сакаат, затоа што има одредена сфера на граѓани со кои во изминатиот период од 20-тина дена во кампања имаме можност да се сретнеме, буквално ме молеа: Гоце, немој да ме видат некој од началниците, од шефовите, од заменици директори, директори и така натака, не дај Боже пак од министрите, на некој од сликите или од телевизиите, не знам да како ќе се вратам дома, односно што ќе ми се случи кога ќе почнам на работа. Пазете до кај име набиен стравот на граѓаните. Значи, оваа прилика ја користам да им се обратам на сите тие и такви гледачи, односно на сите оние што ќе гледат и репризата од телевизијата АТВ, да им кажам да се ослободат од стравот, да се ослободат од она што се вика што ќе се случи ако не добиеш 62 пратеника, пак сонцето ќе грее. Истото она што греело досега, може би ќе грее појако во смисла на будење на нештата што во Република Македонија во наредниот период ќе го очекуваат сите граѓани. Значи, дефинитивно знаеме дека сме далеко од Европска унија, дека сме далеко од стандард кој во Република Македонија обезбедува фин, добар, спокоен, сериозен живот. Бројката што ја напомена господинот Горан Зафировски, со заменувањето од повеќе од 500.000 граѓани од Република Македонија во изминатите десетина години, говори за еден катастрофално лош живот во Република Македонија, закони со кои едноставно му се даваат можности на оние што владеат со Република Македонија, односно со собствениците и газдите, тие да живеат убаво, работниците да си го бараат чарето надвор од Република Македонија. И тука ќе искористам уште некоја секунда да се надоврзам, зарем ние кога би дошле во ситуација да одлучуваме и да владееме во Република Македонија, тоа ќе биде многу тешко, меѓутоа дека ќе имаме пратеници и дека тие пратеници ќе работат според потребата за достоинство на граѓаните на Македонија, тоа да ве убедам во моментов сигурно ќе треба да
искористам уште неколку реченици, а тоа е следно. Значи, пратениците на коалицијата Достоинство за Македонија преку планските решенија и програмите кои се составен дел на програмата на Достоинство за Македонија, бидете сигурни дека со сите оние законски решенија кои ги имаме офатено во програмата и кои се понудени на граѓаните, денонотно ќе работи на спроведување на решавање на прашањата кои и текако негативно влијаја во изминатиот период, а ќе се обидеме да со измени дополни на многобројни закони, па и со воведување на нови закони, односно отфрлување на сите постоечки закони кои негативно влијаја во Република Македонија, за кои имаме сериозна анализа, и сите правници и адвокати кои беа вклучени во нашата кампања и во работењето и за време на кампањата, но и за време на отпочнувањето на коалицирањето, односно на правењето на програмата, сериозно ги видоа сите потреби за надминување и за донесување на такви закони со кои на граѓаните ќе им се воведе новина и, као што прашавте, дали ќе ги вратиме граѓаните. Тоа ќе биде многу тешко, верувате, меѓутоа, цениме дека со донесување на закони со кои ќе се подобрат условите за работа и собствениците на одредени фирми, препријатија, фабрики, така натака, ќе ги зголемат паричните износи, како парични износи кои ќе ги платят како плата на работниците, ќе биде основа со која на граѓаните кои заминале од Република Македонија ќе им се возможи да час поскоро донесат одлука, се вратат во родните огништа и да бараат работа во такви фирми, такви препријатија со кои нивниот стандард ќе се зголеми, а тоа е многу едноставна работа, нема што да измислуваме ние некои закони и да бараме решение самите за себе. Едноставно ќе треба да она што функционира во одредени европски држави да го спроведеме и овдека вака. Не може да направиме остапка према оние што се собственици на одредени фирми, тие да живеат богато и само за нив да работиме, да ги гледаме нашите браќа, сестри, комши, роднини, пријатели како излегуваат од држава и како еден поголем дел од тие што заминале не се враќаат со години, а ние да бараме 63 мандати за да продолжиме да владееме онака како што сме владееле. И не може да се случи да се води таква една пропаганда со која се пренесува ако гласот го дале за помали политички партии, би бил фрлен глас. За ова што сега го кажав, значи ние подготвуваме посебни мерки со кои одредени политичари во догледно време ќе одговараат затоа што вршат заговор према граѓаните и не може се каже дека они биле од Господа дарени овде када владеат со Република Македонија. Значи ние влегуваме во оваа кампања и во оваа изборна битка не да владееме. Ние во моментов као Достоинство за Македонија, две политички партии која сочинуваат оваа коалиција, донесуваме и донесуваме одлука со која мораме да ја измениме климата на живење и функционирање во Република Македонија, да се надмине стравот во Република Македонија кој е поголем отколку до 1903-та со владењето на турците во Република Македонија. Значи, јас тука би го завршил моето излагање на ваше прашање. Добро, значи вака, ај сега господинот Гоце Делчев Тодев, сакам да го прашам во врска со, значи, во партијата, за партијата негова, односно ваша, Мора ЦДУ и коалицијата за достоинство. Ме интересира кои се луѓе на вашите листи, во однос на тоа, нели, излегуваат најразлични рейтинзи, анкети и така натаму. Ме интересира нешто повеќе околу тоа. Првин, ме интересира кој став го имате околу валидноста, така да наречам, на луѓето кои ќе прават анкети. Дали може според правена анкета да знаете дали, например, приближно реалноста ќе биде ваква или онаква? И второ моје прашање е во врска со баш она што го, во врска со тоа да се презентирате, бидејќи на другите медиуми не ви е, да речеме, толку оставен простор. Ме интересира кои се вашите луѓе од вашата партија. Значи, имиња, презимиња, од која изборна единица и така натаму. Значи, да ги представиме пред се. Во неколку наврати ние имаме точно презентирање, односно објаснување за се она што го имаме како основа и водилка за формирање на листите, односно
почнувајќи од носителите и сите останати особи кои влегува во изборните листи, а тоа е следно. Носител во првата изборна единица е Благоман Марковски, особа кој беше припадник во армијата, подпарол на армијата за време на конфликтот 2001, односно војните действија. На изборната единица број 2, Горан Зафировски, особа кој е вработен во Министерството за одбрана. Во изборната единица број 3 е Горан, кој е брат на генералот Ангелов, исто припадник кој 2001 беше во резервниот состав. Во изборната единица број 4 носител е Надица, сопруга на единствен убиен припадник, командант од 2001. Во изборната единица број 5 е генералот Ангелов Стојанче. Не би сакал да коментирам многу околу него, затоа што цела македонска јавност и пошироко и подалеку точно знае кој беше генералот. И во изборната единица број 6 сум јас, особа кој исто е во делот на безбедносните структури, како во армиските, така и во моментот во полицијските структури. Значи, тоа ни беа 6 изборни единици во Република Македонија и во изборната единица број 8 носител е Стојадин, кој е од Тетовскиот крај, носител во Америка. Тоа ни беше, значи, за носителите и како продолжение на прашањето, односно одговор на прашањето, е сите останати понатака, вториот, третиот и четвртиот, до 20-тиот, се водевме да бидат лица кои се од економската, односно приватната сфера на живење и функционирање во Република Македонија, така да носителите беа од сферата на бранителите, односно од армискиот или полицискиот дел, а сите останати кои се на листа се од сферата на економијата и стопанството во Република Македонија. Во делот на одговорот кој ќе го одговорам на вашето прашање за понатака околу анкетите е следно. Сите они анкети кои ви изминатите 5-6 дена ги објавија сите медиумски, односно куќи кои се бават со вршење на анкети, бидејќи еден поголем дел на аналитичари кои кажува дека сите тие се валидни и толку прецизни и точни, можеме да кажеме дека и она што има за коалицијата Достоинство за Македонија е тоа што се наоѓаме на четвртата позиција. Морам да се насмеам затоа што сето тоа што се смеам говори дека веќе и самите аналитичари кои се во анкетата гледат, слушаат и секој 156-ти практично граѓани во Република Македонија е за коалицијата Достоинство. Морам јавно да изразам посебно задоволство према сите граѓани. Морам да ги подсетам сите оние што не биле во таа бројка од 150, да ако ќе има било каква анкета, да им пренесам и да им кажам дека Достоинство за Македонија постои, коалицијата не само што постои, коалицијата дебело работи на терен, коалицијата може би не може да помине до сите граѓани, до сите оние што сака да не слушна, до сите оние што сака да разбира, до сите оние што сака да ја дознаат програмата на коалицијата Достоинство за Македонија. И оваа анкета ни говори дека се она што може да го очекуваме на 27 е дека ќе имаме пратеници, тоа е повеќе од јасно според оние бројки што ги имаме од овие анкети. И уште еднаш ќе повторам, се она што кажува дека Македонија ќе има представници во парламентот со кои можеме да кажеме дека ќе заврши агонијата на она што го имаме до сега, ќе заврши се она што се викаше 8 годишно владење на господинот Никола Груевски, се она што се вика владење на коалиција заедно со ДУИ, и се она пак што во изминатиот период, она што го напомена господинот Горан Зафировски, е следно дека огромен број на граѓани во Република Македонија прашува дали ќе има Санадер 2 на Балканот. Прашање за кое јас морам да потенцирам,
можеби не е во концепт на вашето прашање, односно одговорот не е на вашето прашање, меѓутоа морам да ги подсетам гледачите, морам да им кажам заради тоа што еден огромен број на граѓани, на гледачи, на слушатели, огромен број на луѓе што живеат во Република Македонија во медиумски мрак, што не може да слушнат ово што го кажам, а што значи Санадер 2. Може би е неблагодарно што јас ова го кажам заради тоа што немаме ниту никакви докази, немаме никакви појаснувања, меѓутоа се она што Заев го објави во изминатите неколку дена говори дека е на повидок, најверојатно една огромна афера за која и со која ќе треба се занимаваат поголем број на аналитичари кои ќе треба да влезат во институти, односно во аналитички центри, а и во самото обвинителство на Република Македонија, прашање за кое дали веднаш од утре како прв работен ден после празниците, после Великден или пак после изборите, судството ќе треба сериозно да се занимава со сето она што јас лично го слушнава и го слушна еден поголем дел на граѓани на Република Македонија, ќе биде почеток на крајот на се она што се вика проблем со кој се изневерени огромен број на граѓани кои очекувале премногу, многу граѓани кои преку разноразни портали, односно преку разноразни социјални мрежи кажуваат дека се изненадени, кажуваат дека едноставно се изневерени од сето она што го видели и слушнале, од она што досега имале верба во првиот човек на владата. Јас можам да кажам дека сум запрепастен, не верувам дека е тоа така, меѓутоа не сум пак јас тој што ќе даде одговор на ова прашање, сепак има легални институции и штета е што еден поголем број на медиуми и на еден огромен број на аналитичари кои, пазете интересно, во изминатиот период од изборите се бавеа со статистика и споредуваа со негативната страна на она што го има помалите политички партии во огромниот успех на луѓето што бараат 62 пратеника. Па ве молам, ако се случи вакво нешто, да во доведно време излезе на виделина дека на вистина аферата ќе биде вистинита, односно ќе се случи да на вистина Газданини бил тој кој давал пари, односно подкуп за укинување, односно гасење на Македонска банка. Ќе се запрашаме што ќе се случи во наредниот период со човекот што бил икона на граѓаните кој 8 години во 8 изборни циклуси, пазете, 8-0 е резултатот на позицијата во однос на опозицијата. Неа величам СДС. СДС е политичка гарнитура која води незина политика. Сепак ние као Морот Седеу, као една од политичките партии кои се наоѓаме во заеднички интерес, заедно со достоинство во коалицијата Достоинство за Македонија, имаме наши стратешки цели и тоа е да извадиме Македонија и македонскиот народ од пропаста, од проблемот кој на нас за 23 години ни го наметна едните исти политичари кои не доведоа до простијачки штаб, кој не доведоа до момент со кој или 8000 денари, или вадење на карта и заминување од Република Македонија. И тука би завршил со моето излагање во однос на ова прашање во интерес на времето. Добре, ви благодарам. Ви благодарам, господине Горан. Само би сакала да се обратам на господинот Гоце Делчев Тодев да каже две прашања кои што се многу битни. Тоа е вашиот став, значи на МОРО, ЦДУ, коалиција Достоинство во поглед на ЕУ, НАТО, и второто прашање многу битно, дали сметате дека армијата во Република Македонија е со такви стандарди за да може да влезе во ЕУ и НАТО, односно дали армијата на Република Македонија е современа? Дали имате вие современи хеликоптери, тенкови, не знам све што ви треба за да се нарекувате армија на Република Македонија? Повелате. Прашањето е такво што вашите гледачи и слушатели ќе ги потсетам дека 23 години непрекинато политичките програми на сите досегашни владетели со граѓаните на Република Македонија беа наполнети исклучиво со плани и програма за влез во НАТО, приоритети за НАТО, работи и активности на министерствата што се поврзани за НАТО, влез во Европска унија по секоја цена и приказки кои апсолутно граѓаните им го испиме паметот, односно тие што ја водеа Република Македонија во изминатите 23 години буквално им го испија паметот на граѓаните и
од сето тоа што досега се случува во Република Македонија, нема апсолутно баш ништо. Нема заради тоа што 23 години Република Македонија ја водат луѓе кои се во една иста гарнитура. Петиот ешелон од СДС, петиот ешелон што не успеа да помине во водачки дел во СДС, премина во структурите на ВМРО и во изминатите 8 години, ова е работа за која ја не измислувам и не кажувам нешто што сега ми текна. Ова ви го пренесувам што се случува од муабетите, разговорите и од сето она што во Република Македонија, поминувајќи ги огромниот број на километри из Република Македонија, се среќам секојдневно со истиот муабет, Гоцебе. Абе, петиот ешелон на комуњарките, на комунистите, на оние што не успеа во животот, во она што се вика нивни лични цели заложби, да допрат до одредени пари и тендери, влегоа во ВМРО, да апсолутно само владеат и да прават пари. И со такви луѓе, значи, морам да поентирам и да прецизирам и да одговорам на вашето прашање, ние немаме никакви шанси ниту за Европска унија, ниту за НАТО. И второто прашање ми беше армијата на Република Македонија, иначе, дали е како, со стандарди светски? Како школуван во ЈНА, во Југословенската народна армија, за која не сакам ниту еден збор да употребам, ЈНА која беше синоним за сила и за армија во Европа и во светот. Значи, моето школување и средно и воено ги завршив во Белград, значи, моето школување ги завршив во армијата за која и сите граѓани во светот коментираат во моментов, само ќе потенцирам следно. Се она што јас го имав како припадник во армијата до 2004 година, се она што и како учесник во СОП, во стратешкиот одбранен план на армијата на Република Македонија, во кој учествува еден огромен број на експерти, на луѓе кои едноставно беа со издржани, наметнати планови кои беа доставени од страна на НАТО, од страна на високи старешини од највисоко ниво, се со цел да се преструктурира и да се направи македонската армија, односно војска, армијата на Република Македонија, компатибилна со стандардите на НАТО, во моментов можеме да кажеме е нешто со кое не можеме да се пофалиме од премногу причини. Прва, основна, главна, сериозна, најбитна е следна. Се она што јас преку независните синдикати и на одбраната и на војниците по договор, се она што сакав и за се она што понатака ќе стојам и ќе се залагам преку сите оние структури и оние луѓе што се во овие синдикати, се во структурите на синдикалните здружувања, морам да напоминам дека е табу тема меѓу граѓаните со која морам да ги разочарам и ние сме во моментов предалеку од НАТО и Европската унија, само чудо може да се случи, чудо како во Хрватска, чудо со кое можеме само да сонуваме во моментов заради тоа што поединци во Република Македонија се многу далеку со желбите за ние навистина влеземе во НАТО и во Европска унија. Ова што го кажам и што се смеам од причина што ми е мака, идентична мака како што имаат граѓаните на Република Македонија, мака со која сите тие што излегоа од Република Македонија и заминаа од територијата на Македонија, заминаа од причина што она што политичките партии ни кажуваа во изминатите, пак ќе кажам 23 години, дека многу брзо ќе влеземе во Европска унија и НАТО, е нешто за кое треба сериозно да седнат на округла маса или не е битно на било каква маса, стручњаци, еминентни лица кои исклучиво се занимаваат со оваа проблематика и дајте еднашка мора да сватиме дека Република Македонија барем за влез во НАТО мора да водат стручњаци, кадри, па ќе кажам дури и кадри од Југословенската народна армија кои не се истрошени, кадри кои без разлика на сето тоа што технолошкиот развој на сите авиони, хеликоптери, борбени возила и останати неборбени возила кои се наоѓаат во
структурите на армијата кои не се компатибилни во моментов со НАТО стандардите, а пак се итекако блиску со она што го бара НАТО, мора во наредниот период да биде обврска и се надевам дека граѓаните, одлучувајќи за судбината на Република Македонија, давајќи ги собствените гласови за оваа коалиција, коалицијата Достоинство за Македонија, коалиција која во собствените редови, почнувајќи од носителите, има исклучиво кадри кои стручно се занимавале и се занимаваат и ден денеска со безбедностните проблеми. Кадри, луѓе кои, почнувајќи од себе, можам да кажам дека многу побрзо и поедноставно со собствените програми и цели ќе ги доближиме нашите можности за влез во НАТО, а не да се случи да мојот против кандидат во шестата изборна единица, кој е министер за надворешни работи, само ќе потенцирам и ќе појаснам една банална работа која е многу сериозна. Икс пати неговото заминување во Канада не се случило да со неговото заминување и контакти и комуникација со дипломатијата ќе се отстрани едно болно прашање. Не може да се случи ако ние бараме влез во Европска унија, посебно во НАТО, да дел од граѓаните во Република Македонија кои биле учесници во борбените дејствија, односно во војниот конфликт во 2001, кои бараат заминување во Канада, кои бараат да нивните семејства бидат посетени од страна на граѓани која бранеа државата, кои крвареа за Република Македонија, луѓе и граѓани кои апсолутно беа легитимни борци, бранители на Република Македонија, борци на правата и на слободите, на човековите права и на интегритетот на Република Македонија, да денеска не можат да заминат во Канада заради тоа што канадската амбасада, луѓето кои се компетентни и кои ги одбиваат со за нивните визи, за нивните барања, со образложенија дека учествувале во борбени действија и биле припадници на полицијата. Ве молам, ова е работа за која предпоставам без разлика на исходот, на резултатите, на сите оние бројки што ќе имаме после предвремените парламентарни избори, да министерот за надворешни работи сериозно се зафати за решавање на прашањето и борците, бранителите кои крвареа, борците, бранителите кои ги бране и албанците во Република Македонија од луѓе кои беа терористи, кои напаѓа и така натака во Република Македонија, да им се овозможи достоинствен живот во Република Македонија, достоинствен живот со кој може и да излезат од Република Македонија, да одат на канадска територија, да одат да си ги посетат нивните семејства, нивните фамилии, да посетат внимание према нивните семејства заради тоа што нивните семејства не се заковани и да живеат исклучиво на територија на Република Македонија и да стрепат дали ќе добијат било каква виза, ако не во Канада, во некоја друга од државите низ светот. И заклучувам следно, дека нашиот стадиум, нашиот развој и нашата технолошка развиеност на борбените и неборбени возила и на се она што се вика опрема, на се она што се вика подготвеност на армијата, не е во моментот подготвена за влез во НАТО. Луѓето, стручњаци кои апсолутно внимателно ги следат состојбите за една држава дали може да биде полноправен член во НАТО, не ги даваат овие негативни оцени тек така, без разлика на тоа што еден огромен број на луѓе што парадираат и кажуваат дека ние сме подготвени, односно Македонија и македонската армија, полиција и сите останати институции се подготвени за влез во НАТО, е една сериозна невистина и се она што се вика потреба на преиспитување треба да биде основа за активности на следната влада за конечно да се стави точка и крај на овие две прашања и на овие прашања не треба повеќе да губиме време, ќе треба едноставно да се затворат овие прашања, се со цел да идните генерации живеат достоинствено, живеат нормално, живеат без стресови од минатото и да живеат без терет со кој ќе треба да решаваат некои прашања, односно проблеми, освен најголемото и најбитното за името, односно решавање на прашањето за името, овие две прашања за влез во НАТО и влез во Европската Унија ќе треба да бидат решавани час поскоро за да ги растеретиме граѓаните на Република Македонија. Добре, ја као добар домакен само би кажала, би ви дала 5 минути, значи обраќање и на господинот Гоце Злочев Тодев, а исто така и на господинот Горан Зафировски, да се обратите вие на граѓаните на Република Македонија, нели она завршно
како да кажам, ви дозволувам едноставно да ги повикате да гласаат за вас и така натаму, така да повелате господине Гоце Делчев Тодев, потоа господинот Горан, нека има завршна реченица во врска нели да завршиме оваа емисија, па после на гледачите да им дадеме простор за јавување. Повелате господине Гоце. Па во главном во се тоа што го имаме во изминатите час и половина, се она што граѓаните на Република Македонија може да слушнат и да видат, а пак имајќи во предвид дека во огромен број на наши обраќања во предходниот временски период, сите оние ставови кои во моментов ги истакнаме, се она што може да видат од нашите програми, 5 минути е минутажа со која само може да ги подсетиме дека достоинство за Македонија, политичка коалиција од политичките партии достоинство и морот седел. Преку своите политички партии и политичката програма од двете политички партии кои беа сублимат на една заедничка политичка платформа на граѓаните на Република Македонија. После 27-ми, во случај на влегување на мене како особа кој би бил евентуално иден пратеник, а зошто и да не, останати личности кои се после мене вториот, третиот и така натака, све во зависност која ќе биде бројката од излезеността на граѓаните, а и од бројката на добиени гласови, може само да ви гарантира посигурен, посериозен, поедноставен начин на живење, на функционирање, на комуницирање. Можам да ви пренесам дека првата година дена ќе биде година во која на секој 5 дена достоинство за Македонија како коалиција, како политичка опција и политичка коалиција преку мене, односно преку она што ќе го има како пратеник, ќе има можност до Републичкото собрание, до комисиите во Републичкото собрание да доставува нови закони, да доставува нови предлози за измени и дополни на закони, се она што во меѓувреме е офатено, се она што досега е пренесено и објаснето и потенцирано, а и преку веб страната на политичката партија, а и преку се она што го доставиме преку флаери, преку одредени материјали со кои ги запознаваме граѓаните, за да може да биде докрај јасна ситуацијата на граѓаните, што е тоа што ќе биде изменето, значи потенцирам се она што во изминатиот временски период на живењето и функционирањето на Република Македонија, све што беше негативно, што не доведе во една ваква ситуација на живење, ќе биде предмет на измена и дополни и ќе биде основа со која на граѓаните ќе им донесеме комплетно менување на состојбата и донесување на поголем личен доход со кој стандардот на граѓаните ќе биде основа за подобар живот на Република Македонија, враќање на граѓаните на Република Македонија, стоп на митото, корупцијата, нулта корупција и така натака, со која се она што се вика пари, средства заработени, добиени и влезени во буџетот на Република Македонија ќе биде парична основа со која граѓаните ќе имаат можност да ги користат, да ги имаат како основа за нивно живење, функционирање и комуницирање. Гласајте за достоинство за Македонија, гласајте за бројот 3 во сите 6 изборни единици, гласајте за достоинствен живот на самите граѓани на Македонија, гласајте за достоинство со кое достоинствено ќе бидете во наредниот период за живење.